Почитувани колеги, во име на предлагачите на законот, јас имам таа чест да образложам за што станува збор и вчера на дополнувањето на дневниот ред на седницата кажав дека ова е еден закон кој што е произлезен од барањата на тутунопроизводителите и од откупувачите на тутун, а е во корелација со Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и најважната или најсуштинската измена која што се прави на овој предлог закон за изменување на законот за тутун, производи од тутун и сродни производи, е тоа што се ограничува, односно се забранува увоз на необработен тутун додека трае откупот во нашата држава, односно во периодот од 15 ноември до 28 февруари наредната година се забранува увоз на необработен тутун, што е од исклучително значење за подобрување на откупната сезона, за заштита и предвидливост на тутунопроизводителите за нивното произведена количина на тутун, која што треба да биде предадена до откупните компании и уште неколку измени со додавањето на увезениот тутун се регулира и секоја количина со додавање на содржини во ИСЕТ програмата, која што ќе има визибилност, односно Министерството за земјоделие ќе може да следи колку количини тутун надвор од овој период на кој што се врши забраната за увоз на тутун и со тоа Министерството ќе има детален преглед и тутунопроизводителите ќе знаат колку количини на тутун се увезле надвор од рамките, односно се во интерес на тутунската индустрија или за потребите на, односно за други потреби. Сметам дека треба да дадеме сериозна поддршка на овој закон, затоа што е од исклучително значење за тутунопроизводителите, кои што најмногу се застапени во изборната единица 4, односно најмногу во Пелагонискиот или Прилепскиот регион. Ви благодарам за вниманието. Благодарам. Дали некој друг бара